на университетот Гоце Делчев и во разговор сме со деканот на факултетот за медицински науки, професор доктор Рубин Главорски. Декане, вообичаено се повторува старата приказна дека факултетот за медицински науки го трпи на големиот притисок од интерес од кандидатите. Така и ова година, така? Да, како што можеме да видиме, интересот традиционално секоја година за студирање на некои од студиските програми на факултетот за медицински науки при нашиот универзитет е доста голем. Оваа година, досега, колку што можев да видам, веќе имаме 350 пријавени кандидати за некои од студиските програми на нашиот факултет. Вкупно имаме можност да примеме околу 550 студенти на сите студиски програми. И сигурен сум дека ќе се исполни бројката. Може би во вториот уписен рок ќе останат места за софинансирање. Меѓутоа имаме мал проблем годинава затоа што неколку студиски групи, одреден број студенти веќе ни беа скратени од Министерството за образование и наука, така да на студиската програма на оптометрија немаме и на забни техничари можност за вонредни студенти. На оптометрија веќе имаме намалена бројка на студенти, исто и на дентална медицина имаме намален број на студенти и се надевам дека, како и секоја година и оваа година, најдобрите студенти ќе ги најдат своите места на некои од нашите студиски програми. Забележав дека во ранг листата која што веќе се објавува континуирано, она прелим, повторно има кандидати со прилично голем успех од средното образование. Па колку што можеш да видам, на академските студии на обшта медицина, на фармација и на дентална медицина, мислам дека повеќе од 80% од пријавените студенти се со над 80 поени, тоа значи дека имаат многу добар и одличен успех. Меѓутоа има доста голем број што се многу добри со повеќе од 70 поени, така да освен лимитот за студиската програма на обшта медицина каде што е 80 поени, на другите е малку понизок и мислам дека сепак сите добри студенти ќе си го најдат своето место. Факултетот за медицински науки не го чувствува оно што се толкува како намален број на завршени средношколци и студенти, дека на сите универзитети во држава ќе се почувствува оваа година намалување. Меѓутоа, колку е карактеристично беше за медицинските науки дека голем дел од стручниот кадар во болниците во Македонија нема дооформено образование. Дали има уште такви кои што се запишуваат и оваа година? Има, меѓутоа бројот е се помал и помал од година во година. Доминатата година може би имавме околу 50 на такви случаи, оваа година има помалку од 20. Така да најголем дел од кадарот, кој што немал високо стручно образование од болниците, веќе се профилирал, се стекнал со диплома или е веќе во фаза на студирање и се помал е бројот на такви студенти што се запишуваат. Тоа е нормално затоа што имаше и веќе лимит поставен од Министерството за здравство, во кој што до 2017 година тие веќе мораа да имаат високо стручно образование. Најдобра препорака за сите кои што закаат да се запишат на нашиот факултет секако е тоа што е искуството со завршените наши студенти. Минатата, предминатата, студенти кои што завршија посебно на обшта медицина на академските студии, кои што веќе се забележува дека работат некаде. Дали имате контакт со нив, го следите ли нивниот развој? Сигурно, ние сме универзитет кој што се грижи за своите студенти, имаме и алумни клуб, со најголем дел од тие студенти веќе имаме и контакти, да не речам со 50% од нив, скоро неделни контакти, голем дел од нив се запишани на нашите докторски студии, голем дел од нив се ангажирани како стручњаци од пракса, голем дел се вработени во институции со кои што имаме соработка, и она што можам да ви го кажам, и нема да преувеличам дека повеќе од 90% од завршените студенти на факултетот за медицински науки се веќе вработени. Голем дел има што се заминати на доусовршување во Германија, во Швајцарија, во Шведска, во Англија, меѓутоа, како што неколку пати искажав, тоа никако не смее да се гледа како негативна појава, долгорочно тоа е позитивен процес и за стручните кадри и за државата пред се. Дека не ви благодарам за разговор. Благодарам.